Благодарам, претседателе. Колега Трајче, зборувате за програмата на ВМРО-ДПМНЕ, зборувате каква програма има ВМРО-ДПМНЕ, квалитетна програма. Но, колега Димков, не слушнав во вашата програма да стои Мерцедес од 600.000 евра. 630 милиони евра за споменици, 1 милион евра за два ЛЦД екрани, 18 милиони евра за панорамско тркало, 370.000 евра за три врби во реката Вардар и многу, многу други проекти кои што ги прави вашиот лидер Груевски. Не ги слушнав овие срамните проекти. Се срамите да ги кажете. Потоа, зборувате дека народот дава власт. Да, народот дава власт, народот дава мандат. Но само не знам што вели гатачката на вашиот лидер. Дали овој пат власт ќе има за ВМРО-ДПМНЕ? Госпоѓа Рангелова Даниела има реплика. Повелете.